Добар ден, вие уште следите уште една дискусија за екологија и денес разговараме околу тоа како да сме еколошки свесни додека летуваме и додека го користиме нашиот годишен одмор. Низ оваа дискусија ќе ве водам јас и заедно со мене е Станиша. Здраво, Станиша. Здраво, Елена. Здраво на соговорниците. Подготвен си за уште една дискусија, нели? Да. Често се поставува прашањето дали додека ние сме на одмор и природата исто така на одмор. Дали свесноста за екологијата се намалува или пак се зголемува за време на летната сезона? За овие дилеми и проблеми поврзани за климата, климатските промени и се она што е останато поврзано со чиста околина, разговараме со четворица млади соговорници. Прво ги имаме Катерина и Сара од Yes for Less. Здраво Катерина и здраво Сара, како сте? Здраво. Супер. Благодарам што сте денес со нас. Благодариме на вас за поканата. Благодариме. И Ева и Васил се исто така денеска со нас. Тие се младински амбасадори за климатски промени и екоактивисти од Go Green. Здраво и на вас. Здраво. Кога веќе ви ги представив соговорниците наши, можеме да почнеме со првото прашање, а тоа е: според вас, која е најголемата грешка која што ја правиме ние додека сме на летен одмор, а пак тоа ја загадува околината? Ева, кое е твоето размислување? Во летните денови, најчесто, бидејќи нели се самите многу топли, најчесто многу ја користиме климата во нашите домови, што нели се пак е топло и сакаме да се оладиме, но сметам дека треба да помалку да ја користиме и да гледаме повеќе, да има повеќе сенка и да се тргнеме на некој начин надвор од сонцето на по природен начин, него да користиме самата клима. Исто така, нешто што е сигурно важно, не само во летниот период и не само за време на одморите, е транспортот, бидејќи, како што знаеме, транспортот е меѓу најголемите емитори на CO2. И сигурно треба да гледаме да намалиме со нашиот транспорт, тоест да преферираме да одиме со велосипед или пешки на кратки дестинации, или вака кога зборуваме за одмор, да патуваме повеќе копнено него што на друг начин, бидејќи така и заштедуваме на CO2 футпринтот кој што го имаме. А се разбира дека имаме многу убави места кои што можеме да ги видиме ние во околината наша, кои што не се далеку и може да се стигне на нив по копнен пат. Да, се согласувам со се што кажа. Катерина, дали ти би додала уште некоја грешка која што често ја правиме, а пак тоа носи последици на нашата околина? Да, јас би додала за македонците, ве да речам, летен одмор се предпоставува плажа најчесто, иако сега се почува многу повеќе и по планини да се оди и реки дури. Би рекла дека еден од најголемите проблеми е користењето на пластика на плажите, особено на лесната, на англиска се вика lightweight пластик, што може да биде одвејана од ветрот, дури кога ние, например, лежиме и сме оставиле кеса или празно шише покрај нас, може да одлета и после секако дека друг човек нема да ни го собере. Така да мора да бидеме свесни за кои производи ги носиме на плажа, бидејќи некогаш и без наша волја ќе завршат во морето или океанот. Така се согласувам. Ето, јас би ги додала и цигарите кои што многу се пушат на плажа, за жалост стануваат таму во каменчињата и во песокот. Васила, потоа и Сара, ако имаат нешто да ни додадат. Да, секако. Дефинитивно сметам дека неодговорните граѓани кога одат на летен одмор специфично. Се согласувам со Катерина дека има многу несовесно користење пластик, односно се оставаат тие пластични шишиња или сите друг вид на пластика, и тоа дефинитивно многу ја загадува средината. И после тоа што се спомни еден многу важен дел е тој отпад што ние ќе го оставиме на плажата, доколку не е исчистен, може да заврши во морињата, што така или во било какво езеро и така натаму, што повеќе ја загадува. И дефинитивно и од пушоците се многу чест отпад на плажите.
Имаме направено ние една слика заедно со Ева кога бевме на камп, кога бевме на камп во Струга. И беше чистевме по плажата по Струга, имаше толку многу отпушоци, што мислам дека собравме едно, во едно мало пластично шише, целосно го наполнивме со отпушоци. Така да и пушаците треба да се многу, многу совесни кога тоа бар да имаат некое место каде што може да ги фрлат отпушоците, тоа што стварно не е коректно и многу ја загадува нашата средина. Ти благодарам. Сара, ако имаш што нешто да кажеш, ти повели. Да, јас исто би сакала го повлечам и аспектот на купување во однос на облека, значи посебно за за женските, нели? Секоја година нови купачи, нови пешкири, нови све, значи според мене треба малку да се размисли, да, може би нема да е од најновата колекција, нели, тој, таа облека или нели, слично, меѓутоа, според мене, треба малку да се размисли од аспектот на купување, што на вистина ни е потребно и дали е тоа, не знам, најново или пак може би од second hand, односно, нели, втора рака и така натаму. Значи, малку да се подкрене свеста и за купувањето во однос, значи не само на производи за јадење, меѓутоа и тоа што го носиме со себе на, на плажа. Ето е уште една добра идеја, а тоа е на некој начин да ја рециклираме обликата и воопшто не е проблем ако ги носиме, ако носим истиот костим за капење од плани. Станиша, како ти се спремаш со одмори, дали еве ова лето ќе ги почитуваш овие правила? Па, искрено, ова, што го слушав последното за купачите и може би ова важи за машките лица, така да мислам дека е добра идеја. Кога сме веќе кај плажата, јас би сакал да ги прашам Сара и Катерина, ние како тим на Радио Мов и нашите новинари и редакција на Онсуп, седат што имате објавено. Имавте објавено дека ние кремите што ги купуваме нели за слончење, масовно, сите мора да признаеме, дека се штетни за водните организми. Дали ке може да ни кажете нешто подетално околу тоа да доловиме на нашата јавност? Сара, Катерина, било кој? Да. Да. Значи, да почнем... Како уствари дознавме за ова, пред еден месец бев да си купам крема за слончање и видов дека на еден од брендовите имаше напишано нешто во стил крема безбедна за водните организми, не ги содржи одредени состојки. Бев као, чекај да видам што се случува и после поверав на интернет и испадна дека има значи, доста истражувања кои тврдат дека најчесто три состојки, три хемиски состојки кои се оксибензон, октокрилен и октиноксат, што ги има во голем број на креми за слончење, може да предизвикаат избелување на коралите и исто штета на други водни организми, доколку се акумулираат во нивните тела. Е сега... Секако не сите одиме на места каде што има корали. Например, во Хаваи веќе ги забраниле кремите за слончење кои ги содржат овие три состојки, бидејќи таму има корални гребени што се близко до, нели, до плажите каде што пливаат многу луѓе. И секако не треба да мислиме дека ова е нели, еден голем да речам, најголем проблем кој води до избелување на коралите, бидејќи тоа е најпрво затоплувањето на океаните, предизвикани од климатските промени. Меѓутоа, на маркетот има креми за слончење, голем број, кои не ги содржат овие состојки, така да дури да постои мала можност дека тие навистина вршат штета, треба да ги избегнеме и да се одлучиме за нека алтернатива. Ала ти, Катерина, Сара, твој аспект? Мој аспект, јас всушност, значи, кате, кога ми спомна за ова, немав појма, искрено, бев што се случува, пошто и ние, нели, нормално и покрај тоа што сме презаинтересирани, како повеќе секој ден можеме, нели, да го направиме подобар во однос на претходниот во поглед на екологијата, сепак многу работи, нели, не знаеме и не сме свесни. И двете размислувавме дека едноставно, да, секој ден користиме нели крема за слончење, односно нели
фактор за, нели, и покрај тоа што правиме прошетки и така натаму, меѓутоа ние не сме поборници дека тоа треба никој да не го користи и сите сега да земеме наеднаш магично да земеме и да читаме, него генерално да се крене свеста дека се што купуваме треба убаво да го прочитаме, а не само затоа што упаковката била убаво дизајнирана или не знам други разли чудни причини, нели? Меѓутоа, стварно треба да се крене свеста што на вистина содржат производите што ние ги ставаме на себе, на својата кожа. Пошто да, може би сега нема да се гледаат, да речеме, тие резултати, меѓутоа на долготрајно, значи на повеќе години треба малку да размислуваме во иднината, на повеќе години. Тоа е нашето вака генерално размислување, заедничко, што го делиме. Да, значи сепак иднината треба да биде креирана од наша страна. Елена, дали ти имаш слушното за овој податок? Па да бидем искрена, и мене ми беше навистина интересен податок кога го прочитав за прв пат, заради тоа што ете, никогаш не сум сретнала дека може и тие да бидат штетни, а ние ги користиме во толку големи количини тоа секое лето. Ева, со текот на времето, и ние како млади луѓе, нас останиш ова ни е втора дискусија околу еколошката свест кај младите, па и кампањите се почести околу екологија, слушаме и на телевизија дека и те треба да сме еколошки свесни и да рециклираме. Но, ете, не знам колку тоа влијае кај младите. И еве, вас би ве прашала, доколку и вие имате некоја своје гледиште, дали луѓето, а конкретно младите, се со текот на времето стануваат се повеќе еколошки свесни или пак се помалку стануваат еколошки свесни покрај тоа што толку честа тема ни е екологијата во нашето секојдневие? Повели Васил? Мојот личен став е дека дефинитивно младите стануваат се повеќе еколошки свесни. Може би тој процес оди споро, но сепак градењето на свеста треба да поминат многу генерации за ние да видиме значителната промена која што е во свеста на младите и општо на популацијата. И дефинитивно има неколку фактори што сметам дека влијаат врз ова. Едното е, како што спомнати, има различни кампањи, има различни иницијативи кои што се почнуваат и се повеќе здружени на граѓани има кои што обработуваат темата загадување, климатски промени и интересното е што од различни аспекти ја пакеат, па така може граѓаните и тие што ги гледаат овие иницијативи, здружени на граѓани, да се едуцираат од различни аспекти на проблемот. Друго нешто што сметам дека зашто е еден главен фактор за што младите и општо луѓето стануваат свесни е дека се гледаат последиците од тоа од климатските промени и од загадувањето кое што го имаме. Например, и со како што е со воздухот во Скопје, така како што се случува на глобално ниво што беа пожарите во Австралија и многу некои глобални големи работи што се случуваат, тоа само ги потикнува повеќе луѓето да си кажат чекај, што се случува ова, зашто се случува ова? И така почнуваат да истражуваат и со тоа што почнуваат да истражуваат е само еден начин на кој што се крева свест. Така да дефинитивно мислам дека се оди напред во тој поглед, но не мислам дека е доволно брз, според мен. Да, во потполност се согласувам со тебе, затоа што тоа не е некако некој закоревен проблем, кој што и ние младите може би не му обрнуваме толку многу внимание. Затоа што ете навикнати сме си да користиме пластика, да не рециклираме, но кога последиците се воочливи, тогаш нешто не тера и повеќе да се образуваме и да се едуцираме на таа тема, затоа што подоцна ќе го смениме некој нашиот начин на живење, а со тоа и да барем малку да ја заштитиме околината. Сара? Јас би сакала да додадам дека многу, еве сега, конкретно за Македонија, се извинувам тука, пошто инаку сум на работа, се извинувам како има некоја бука во позадина најпрво. Сакав да кажам дека многу од младите, еве во последни неколку години, си имаат оцелено за своите... Морам натре да влезам, се извинувам. Баш сега. Ева сум. Ке морам да прекинам, па Ката нека проложи, се извинувам. Великата, нема проблем. Јас ке кажам. Јас ке кажам, од она јас што мислам лично,
Значи, како што кажа, Васил има се повеќе движења и изгледа како повеќе луѓе да се освестуваат. Исто така, што нешто приметивме ние откако го отворивме нашиот профил Yes for Less, е дека има доста мали македонски бизнеси што почнуваат да се рекламираат како еко. Сега не знаеме дали сите се навистина еко или е само маркетиншки трик. Меѓутоа, мислам дека тоа кажува на еден начин дека публиката почнува да размислува какви производи ќе избере и дека нели ме гаѓа на граѓаните дали производот кој ќе го купат има влијание, штетно влијание врз животната средина. Така да фино е да се види ова некакво будење, барем на почеток од малите бизнеси, а надежно ќе премине и во поголемите компании, дека треба, освен што ние треба да се грижиме, нели што купуваме и што користиме, дека треба и нели да имаме опции за по безбедни продукти. Па да, ете, како твој заклучок би кажала дека нели секоја промена почнува и од нас самите. Па еве, Ева би те прашала, што мислиш ти за твоите врсници, колку дали тие се повеќе сака да се еколошки свесни или дали кон Go Green има повеќе заинтересирани да се вклучат? Како поминува времето, последиците од климатските промени ги чувствуваме. И денеска ги чувствуваме како што гледаме кога е топло времето, како што гледаме што се случува на северниот пол, што се случува со пожарите низ целиот свет. Мислам, многу ни е поблиску и многу ни е поразбирливо моментално. Не само на младите, на целата популација би кажала. И мислам дека младите се меѓу најсвесните од, или ако взимаме од сите возрастни групи. Полека, но сигурно се осветуваат уште повеќе млади и ние активистите мораме така да се тешиме самите, што ни дека не е вистина, мислам вистина, меѓутоа ние тоа мораме да го кажеме и мора да се го знаеме за тоа што ние сме тело тие луѓе кои што ги осветуваме, не дека имаме ние многу големо знаење или дека ние сме многу подобри од нив, многу поеколошки свесни, меѓутоа информациите кои што ние ги добиваме од различните места мора да ги споделиме со луѓето околу нас. И тоа е само еден начин на кој што може најлесно и наједноставно да се и најефикасно да се подигне свеста кај младите. Дека се освестуваат, се освестуваат. И голема улога има тоа што, како што кажав, ги чувствуваме последиците од климатските промени, кога што ги чувствуваме последиците од загадувањето. Само дали ќе треба да се деси уште нешто подрастично и нешто многу поголемо од кое што ќе нема назад за да се освести целата популација. Е тоа е прашањето од кое што се заплашиме. За тоа што тогаш може и да нема нас. Да, за жал, тоа е една, не знам како лоша мисла за иднината, дека може би некои воопшто нема никогаш да се свестат, а со тоа не прават лошо и нам заради тоа што светот е еден, а го делиме со многумина. Таниша? Убаво кажа Ева дека активистите сепак не знаат многу повеќе, но ги добиваат информациите, но тие информации што ги добиваат ги споделуваат со останатите. Ето според вас и двете организации долго време работите на еколошки проекти. Ке може да споделите некоја идеја со цел да ги мотивираме младите, барем кога летуваат, да не остава толку отпад, со цел нели да не ги загадуваат самите плаж. Сара? Според мене, значи, мотивацијата треба најпрво да дојде од самите себе, а тоа е многу тешко за луѓе што немаат свест, нели, нормално, меѓутоа тоа што ние можеме да направиме, барем ние кога одиме на одмор со другите луѓе, да пробаме да влијаеме на нашите пријатели. Значи, се според мене треба да започне од нашиот мал круг на пријатели, што може би на почетокот изгледа малце, што ако јас влијам на еден човек? Да, прави разлика, тоа што тој еден човек ќе направи на некој друг, на трет, на четврт, и така натаму ќе се прошири целото тоа. Според мене, значи, најмногу треба почне од самите нас, а потоа да дадеме примери за останатите. Така да јас би рекла, мојот одговор би бил дефинитивно малку по малку, со цел да се стигне до големата цел. Одлично. Васил?
Звучи много едноставно, но за сите тие што одлучуваат да летуваат и на места плажи, знаеме дека на плажите нели општо нема контейнери, дури кога одиме некаде на летување планина нема толку контейнери. Би кажал да секој од нас треба да има одговорност да земе нешто со нас каде што ќе може да го фрли отпадот, мислам да него за да него фрли на земја, дали ќе земе некоја торба за да го фрли или ќе остави во ранец или па кеса за подоцна кога ќе има контейнер да го фрли. Бидејќи најчесто јас се случувам со тоа кога ќе одам некаде со другари, не е битно на плажа некаде, кажувате и сега каде да го фрлам ѓубрет. Така да тоа е мојот совет. Имајте нешто до вас каде што можете да го ставите бар отпадот, за да може подоцна да го фрлите во контейнер. Знам дека звучи едноставно, но тоа е мојот совет. Супер. Дали може би некоја табла или некој графит што би опишувал колку податоци, на пример од гадена почва или вода би имало на тоа место доколку се фрлало отпад, би се подигнало цвеста. Ева, што мислиш ти за ваа идеја? Идејата е супер. Знам, тоа се практикува во голем дел од светот, каде што стварно се послува такви табли и такви графити на креативен начин. Е покажано или напишано што би се случило, како би се случило со специфични информации. Не знам дали сте приметиле на матка, кога одете тука во Скопје, има една цела таква табла, да ја кажам, со различни материјали и пишува за колку долго се разградуваат, колку долго време им треба. Тоа е еден начин на кој што може да се мотивираат самите луѓе да, нели, собираат својот отпад, да го рециклираат, селектираат, или само да се го чуваат, со нив да не го оставаат у самата природа. Мислам дека нешто што би било многу поефикасно е, не знам каде имаше, мислам дека пред 2 или 3 лета, знам дека прочитав негде, не знам точно каде во светот, кој ќе собере мало шишенце со пикавци, цело полно, од самата плажа, као добива пијачка од пичбарот, или од кафичот, или нешто така, некој кафенце. Што е еден начин на мотивација, исто така, таму каде што идам јас на одмор, има и хартиени, како конусичиња се, и си го взимаш со тебе, го полниш на малце песок и внатре ги ставаш да пикавци, и тоа е многу едноставно и тоа. Исто така може да си го направи сите дома кој што сака, мислам само едно ливче хартија ти треба. Исто така би предложила и правење замена на лесната пластика што ја спомна Катерина, како користење на метални цевки или стаклени цевки наместо пластични, носење со себе чашки пластични, сам тврда пластика или стакло за да не користиме онакви за една употреба и така натаму, и така натаму. Така да, има многу што да се прави, има многу ствари кои што се многу мали можете да ги направите. Така да. Катерина, дали ти имаш некоја идеја во врска со намалување на кога летуваме, еве, например? Да. Да не се повторувам, се согласувам со се што беше споменато предходно, би додала едно нешто, доколку има некои родители што ќе гледаат оваа емисија, да избегнуваат пластични играчки за своите деца на плажа, што сигурно повеќе од 90% од играчките за деца за на плажа се направени од пластика. И колку и таа пластика да е тврда, кога нели се игра и се пикаат тие во песокот, паѓаат мали парченца, кои потоа се претвараат во микропластика, и е невозможно да се, мислам, не невозможно да се одстранат, ама многу тешко, бидејќи се мешаат со песокот и не се ни приметуваат дека се нешто друго што не е песок. Така да, доколку тие може да се заменат со, например, метални или дрвени играчки, мислам, нека би помогнало доста. Фала ти. Елена? Запишувам јас за совети од нашите гости, па го слушнав и Васил дека кажа да си носиме некаде нешто што ќе го соберем отпадот заради моментот, дека всушност на плажите и нема каде да се фрла отпад, па и да сакав и на тоа малце внимание да посветиме, поврзувајќи го и со Министерството за животна средина. Затоа што повеќе невладени организации како вас се борат макотрпно за еколошка свест и животна средина, но сепак клучниот фактор е туку Министерството за животна средина. Пајте, би ве прашала како ја оценувате нивната работа и дали имате поддршка од оваа институција. Ева?
Не знам како да го одговорам прашањето, бидејќи никако не се чувствувам како да да сум на таа позиција да можам да дам оценка на таа институција, меѓутоа нешто што е многу битно што се случи сега скоро е тоа што владата конечно го прифати новиот план за национален фидонес на CO2 кој што ќе биде во скоп на парискиот договор, што е еден голем многу голем успех за нас како држава и се залага да намали до 51% од CO2 футпринтот кој што го имаме според референтното сценарио. Малце се многу зборови кои што за многу луѓе што немаат прочитано не знаат што се, меѓутоа тоа е стварно голем успех што значи дека се во државата ќе мора да на по одржливо на обновливи ресурси, повеќе ќе се оди, ќе се намали пластиката. Тоа ќе мора да се деси во блиската еднина според тоа што би изгласала сега. Така да не можам да кажам оценка, ама можам да кажам дека имаме супер вести и супер напредок и големи успеси се постигнуваат тек на време. Токму така, јас се согласувам дека со тие вести кои што не доаѓаат и со сите нови закони се надеваме на некоја подобра еднина. Ето, Васил, повторно би те прашала и тебе околу прашањево. И дали ете конкретно ти кога си одел на плажа си видел места на каде што може да се да се остави нели посебно место за пластика, посебно за хартија пример, за да се рециклира понатаму и колку всушност се рециклира во Македонија или пак и покрај тоа што ние го ставаме отпадот на посебни места, а дали на крајот се тоа оди по на едно исто место? За првиот дел од прашањето за на плажи, бар и во Македонија што сум бил на Охридско езеро што се плажите, и кога сум бил во странство, лично немам забележано за селекција пластика, стакло, а дури да, и општо минимално има канти, како што го спомнав. Кога станува збор кај нас за рециклирањето, првиот што ми го кажал како проблем е недоволниот број на канти што би биле за селекција, затоа што, например, ако јас сега живеам на некој место кој што ми е одалечено 9 километар и пол самата за пластика и за пластика, стакло, хартија, многу помалку ќе се одлучам да го направам. Второто нешто што би сакал да го кажам е дека ние како луѓе прво треба да го фрламе во Македонија, кога станам збор, да го фрламе отпадот во контейнер, бидејќи ние и на тоа не сме навикнати. На 500 метри од мојата зграда има 3 контейнери за отпад. И ти, значи, повеќе отпад има околу контейнерите, него во контейнерите. Така да, тоа е првиот сегмент кој што мислам дека треба да се отпочне се прави за да може ние да зборуваме за селектирање. А кога станам збор имам видено и корпите што се, односно специјалните корпи што се за отпадоци за пластика, хартија, не е битно што друго, се пополнети со сосема различен отпад што не е соодветен там. Така да пак е од сегментот на едукација и на свесност за да им е јасно на луѓето да разбере што каде како би требало да оди, бидејќи не секоја пластика се, на пример, не секоја пластика се рециклира, не секој тип на хартија се рециклира. Така да е долг процес, но сепак може. И дефинитивно јас колку што сум информиран, ако некој друг информира, мислам дека Пакомак единствената во Македонија која што прави рециклирање, така да и според мене тоа не е доволно само една фирма голема да прави секундарна селекција на отпад. И ако може само кратко да се надоврзам и на прашањето за министерството. Мислам дека општо што министерствата имаат проблем, не само Министерството за животна средина, дури МОН, тие министерства кои што нас не опфаќаат ни се значени како млади, што не стигаат нивните информации до нас. Немаат уште најден начин како да презентираат работите што ги имаат правено или работите што планираат да ги прават. Тоа мислам дека е проблем кој што треба министерствата да го имаат, за да не кажеме еј, ништо не прат министерствата. Сигурно има нешто што превземат министерствата, но нема
на несоодветен начин е пренесен информацијата, па така ние не знаеме што прават. Така да тоа би било за мене препорака за корекција, некаков различен начин на доставување на информацијата до младите, па дури и за инфографици, за било што, затоа што моменталниот медиум не допира до младите. Затоа што јас бев изненаден посредба со самиот министер за животна средина, за проекти што поминале и што моментално течат, со што не сум бил свесен дека тие постоеле и дека всушност требало да ги вклучат и младите. Така да тоа би ми бил мене советот, повеќе информирање за работите и можност дека младите би можеле да се вклучат. Да, ти благодарам. Значи, би го изволила проблемот со тоа што министерството не допира до младите и тоа не допира до луѓето воопшто, значи ако не слушаш вести, веројатно нема ниту да си информиран што се е презело министерството за било кој проблем. Катеа, после и Сара, ако имаат нешто да дополнат околу ова прашање? За прашањето за министерството? Слободно можеш да кажеш за министерството и за отпадот, ето како некоја мала дискусија. Да, па за министерството не би кажале ништо, бидејќи ние не сме ни организација, само две ентузијастки што сакаат да го расшират нивното знаење, така да немаме, мислам, сме немале никаква соработка, нити контакт со министерството. Меѓутоа за рециклирањето што се спомна, ние баш зборувавме со Пакомак и направивме еден пост за тоа што може и што не може да се рециклира во нивните контейнери, бидејќи ако отворите на нивната страна, не можете баш да најдете јасни информации што се прифаќа, што не, и секако дека ова ствара голема конфузија кај многу граѓани и потоа нели доведува да се чувствуваме како се да е бесполезно, бидејќи гледаме дека во контейнерот има се и се што. И сега една вест што прочитавме, што многу не израдува, е дека се направи нова апликација која се вика Селектира и отпад. Значи, може, како функционира апликацијата, вие побарувате кеси, за, мислам, дека беше за пластика, стакло, за хартија, не сум сигурна. Ви ги носат кесите до дома, вие селектирате и потоа доаѓа камионче да ги собере кесите од вас. Така да ова би ги решило сите проблеми на недоволно контейнери или контейнерите се предалеку и граѓаните на вистина ќе немаат изговор да не рециклираат. Моментално проектот ќе се одржува првите три месеци во населба Александрија. И ако е успешен пилотот, ќе се лансира и во други населби, така да стискаме палци да испадне успешно. Исто и јас навивам да проложи проектот, но повторно би го споменала и вие сте го вочеле тој проблем, а тоа е начинот на кој што се сервираат информациите и податоците на граѓаните. Повели, Сара? Да, јас би сакала да додадам дека во разговор со многу различни луѓе, вака преку профилов многу луѓе запознавме од Македонија што се навистина заинтересирани да бидат поеколошки, меѓутоа се обесхрабруваат кога гледаат дека некој друг не го прави тоа. И ние на Ситисот им го викаме: "Да, меѓутоа гледај да започнеш од себе." И покрај тоа што да, има многу луѓе што едноставно немаат совест и веројатно никогаш нема да имаат ниту ни своите деца, гледај да ги смениш. Повторно ќе речам, и покрај, нели, секогаш ќе има луѓе кои што нема да сакаат да го прават, меѓутоа гледај ти за себе, секој за себе да може да го даде максимумот. И кога секој од себе ќе го даде максимумот, потоа тие, речам, лошите, ќе видат дека овие добриве прават нешто и ќе си речат, може би ќе си речат, не велам дека сите ќе си речат и готово, светот наеднаш ќе стане подобар, меѓутоа барем ќе има некој мал процент од тие луѓе што ќе си да чукнат главата и ќе си речат, ау, може би јас тоа треба го правам, еве гледам сите многу луѓе околу мене го прават. А исто што би додала како тема, не е само рециклирањето според мене, него е исто и користењето на електрична енергија, односно зошто во Македонија не е некој хит како во Европа на пример да се користат соларните панели. Еве јас можам да кажам во Италија, значи државата,
сега после COVID прави како нов проект со цел, значи, да ја воздигне економијата и сите објекти, значи, дава процент, дава 120% од проектот, како на некој начин сума со која што секој човек кој што би сакал да вложи пари, а во моментот ги нема, да инсталира соларни панели. Зошто државата го прави тоа? Нормално, нели, има профит во сето тоа. Зошто? Заради тоа што потоа таа цела енергија која што ќе се произведе се враќа повторно во грид системот, односно мрежниот систем, и на некој начин секој од луѓето кој што ќе вложи во својот дом, потоа на некој начин ќе возврати назад за државата. Така да според мене треба малку да се размисли, да се види што Европа прави, што можеме ние да изведеме, затоа што сепак Македонија 2 милиони. Значи, не е некоја огромна бројка каде што, да речеме, не знам, ние сме во Индија, сега наеднаш ние треба цела Индија да направиме. Дадов рандом пример, меѓутоа сакам да кажам дека баш гледам дека сме мала нација, гледам позитивно на работите, дека можеме ние да го извлечеме потенцијалот кој што во други земји го прават и да го имплементираме и кај нас. Ајде, секако сме малку народ, па не треба толку многу да луѓе да убедуваме, туку еден по еден, па гледајќи примери, некако да се смени барем малку повели. Станише со твоето следно прашање. Јавајќи како нафагувам подлабоко по темата, јас имам исклучително специфично прашање за екипата од GoGreen, односно за Васил и за Ева. Вие имавте проект за младенски амбасадор за климатски промени и пред известен период одржавте симулација на конференција за COP26. Што добивте со сето тоа, зошто беше потребна таа симулација и дали ги исполнивте своите очекувања пред се како младенски амбасадор? Ева? Прво сакам да почнем со тоа што ќе објаснам што е тоа COP26. Што значи тоа? Тоа е конференција за климатски промени која што се случува на глобално ниво секоја година, и специфично ние правиме симулација на таа што ќе се случува оваа година во Британија. И е 26-та пари, и е многу битна, бидејќи ќе се прави планот за што ќе се случува од годините до 2025 до 2030. Тоа е што ќе треба да направат самите држави, ќе треба да се договорат за што ќе прават сите држави на глобално ниво во однос на климатските промени, како да ги намалат. Зошто е оваа симулација која што ние ја направивме многу битна, бидејќи е прва ваква симулација која што се случува кај нас. Не се случило претходно, и многу е битно само ние да разбереме што се случува таму, бидејќи Македонија учествува на тие конференции, да разбереме што се случува таму и на кој левел е целиот тој разговор. Бидејќи зборуваме за многу поспецифични бројки, многу поточни и конкретни сценарии, ако се предвидени, кои што може би ќе се десат, кои што не мора да се десат. И ние како младински амбасадори исклучивме можам да кажам за мене дека со толку многу знаење за кои што како активист веќе 2 години и повеќе, јас не ги знаев тие информации, не знаев кои се конкретните бројки, не знаев што значат тие конкретни бројки. Со толку многу искуство и пријателства се разбира. И најбитното е што сега јас тие информации, како што кажавме на самиот почеток, можам да ги пренесам на тие околу мене. И дури кога сум ги пренесувала на мои близки другарки, ги плашале тие информации, затоа што и се помалку застрашувачки. Многу е битно да сме многу свесни и да сме едуцирани на таа тема, затоа што ако не знаеме што се случува, не можеме да действуваме. И кога действуваме, не знаеме што конкретно има импакт. Така да, само еден начин на неформално образование, кој што беше за мене многу успешен и треба повеќе да се практикува. И благодарам, Ева. Васил? Да, се сложувам со се што кажа Ева и го потенцираше важноста на самото познавање на конференцијата, бидејќи ние сме дел од таа конференција. И тоа всушност беше интересното од самиот дел, како што изучувавме што е всушност климатска дипломатија,
како се поставува на како се поставува на преговарачка маса, зашто се разговара, зашто не се разговара и всушност каква е позицијата наша или позицијата на на некоја земја. Затоа што бевме поделени во различни групи, се ставивме во различни чевли од различни, од неразвиени, развиени, и секој зборуваше од различно место, од различна позиција на моќ. Тоа беше свесно да се види дека некои земји стварно имаат повеќе влијание во такви разговори, отколку некој. Ние како земја во развој не имаме толку влијание како што имаат развиените земји. Така да затоа се битни да се стекнат тие вештини за преговарање, за само за мене како млад човек, кога зборуваме, за кога било јас некој нареден ден, утре, не е битно кога, во иднина, да седам на преговарачка маса со донесувачи на одлуки за нешто што јас сакам да го променам, да знам како да се поставам. Тоа е сегментот на вештини кој што беше битен од самата симулација. Исто така е информирањето, бидејќи има после тоа и цела публикација, зашто е всушност климатска дипломатија и така натаму. Така да, самото тоа што е нешто ново, нешто ново и важно, беше и единствено, како што спомнав, стимулација, привлече многу внимание по медиуми, по сите тие работи, и дури сите ние што останавме, што сметам дека така се покажува успешност, што ние што бевме, што учествуваме во самата симулација, што сме како наречени младински амбасадори за климатски промени, ние продолживме да ја шириме идејата понатаму на дали нас не викале на медиуми да збориме, например, како вака, дали на нашите лични социјални медиуми, така ние ја шириме идејата за самата симулација. Така да тоа е голем успех според мене. Така да тоа би добро. Ја би посакал и успех во понатамошниот период. Елена? Исто јас им посакувам успех, затоа што се гледа дека се трудолюбиви и сакаат да постигнат нешто, за да не го подобрат, да не ја подобрат околината. Затоа што на кратко го споменав ми климатското образование, па сега да му дадеме една посебна важност и посебен акцент со наредново прашање, тоа е, најпрво да ја споменаме важноста за климатското образование и што мислите вие, зашто е значена оваа едукација? Според досегашното направено резиме, што треба да се подобри во блиска иднина за некако да ја кренеме и свеста за да им обрнеме внимание на сите тие последици кои што настануваат од климатските промени, од тоа затоплување глобално. Катерина? Да. Јас вчера зборував со мајка ми, пошто е наставничка во основна школа и баш ја прашував што учат децата на оваа тема. Има работи кои ги учат, нели има ден на екологија, ден на водата, ден на планетата, ден на не знам што. Меѓутоа, ми се чини дека ова се спомнува во тие нели првични одделенија и потоа јас во средно училиште не памтам дека сме учеле нешто за климатски промени многу. Така да мислам дека треба да се повторува ова низ сите, мислам низ целото школување, не само кога имаме 10 години и толку тоа да заврши таму, и мислам дека исто треба малце подлабоко да се оди со образованието. Јас како ствари се мотивирав да го расширам зборот, после моите мастер студии кои беа за енергетска транзиција, како што кажа и Ева и Васил, кога ќе ги видиш тие бројки, стварно се застрашувачки и ти доаѓа една мотивација да го расшириш зборот. Така да ми се чини дека малце површно е моментално образованието и, например, во средно училиште сите го знаеме денот на дрвото, кој се случуваше секоја година и најчесто најголемиот број ученици го гледа како уште еден ден да се избегнат предавања и беше само нели презентирано како окей, ќе садиме дрва, дрвата прават кислород и тоа е тоа, немаше никаква дискусија
за други бенефити од дрвата, како нели штитат од ерозија, од поплави, стварат тајна средина за развивање на биодиверзитет и се до тоа, така да мислам дека некои акции што моментално постојат се како би требало да се зголемат, но и тие веќе што постојат, треба да има некаква дискусија пред или после настанот, да учениците да се свесни зошто се случува тоа, не да е колку само ради реда. Токму така би се сложила со секој збор што го кажа, за тоа што постојат сите ден на природата, ден на екологијата, ден на земјата. И сето тоа е еден плюс ден за да се избегне предавање, испрашување или нешто друго, а на крајот повторно тие деца се оставени на крајот од денот повторно се оставени на својата неукост заради тоа што денот првично не го искористиле за тоа што е намерено, туку избегале само од часови. Ева? Гоугрин пред кратко време имаше направено истражување специфично на темата за образование за климатски промени. И според истражувањето, мислам дека вас е подобро ја знае од мене да кажем, меѓутоа според истражувањето, климатските промени како климатски промени не се спомнати ниту во основното образование, ниту во средното образование. Се спомнува екологија, се спомнува обновливи ресурси на енергија, и мислам дека до таму и тоа е тоа се што се спомнува. Што е супер, треба да знаеме за екологија, така треба да знаеме општо, меѓутоа и тоа што има во учебниците и во програмите не е доволно. Овие денови кои што ги спомнуваме и акции кои што сме ги правеле во основно или во средно биле надвор од часови. Мојот став е дека треба да се воведе во формалното образование климатски промени како климатски промени, заедно со последиците и што ќе се случи ако ние ништо не направиме. Затоа што е нешто што стварно ни е блиско, во блиска и не, ќе го доживееме ние, доколку ништо не направиме и тоа ни е едината, мора да се воведе. Мислам, ние информациите кои што ги добиваме, сега ги добиваме од високо образование како Катерина, која што веќе била заинтересирана, претпоставувам и од претходно, или од неформалното образование е тоа кога ние сами сме заинтересирани или од социјалните медиуми, што е супер, но не е доволно, треба да е повеќе. Тоа е мојот шлап на оваа тема и треба да е повеќе за тоа што го што зборевме за свесноста, не можеш ти да се свесен ако не ги знаеш информацијата. Мора да се образуваш прво. Токму така, значи треба тебе да ти се пласирани тие информации во јавноста за тоа што ако не си заинтересиран, ако не сакаш да тоа знаеш, едноставно нема да тоа знаеш, а треба некако самите тие податоци да ни вливаат во уши за да бидеме повеќе еколошки и свесни. А Васил, кој е твоето размислување околу тоа, дали треба ете да се воведе не целосен предмет, туку да се воведе тоа климатско образование во некои часови, со некои сродни предмети, еве, например, биологија, природни науки и така натаму? Да, ќе го одговорам ја само накратко, бидејќи бев дел од истражувањето што се правеше. Климатски промени беа спомнати еднаш во 9 години во еден учебник, тоа е и тоа беше во физичко. И тоа беше нешто за кога се оди некаде на летување да не се наштитува на околината, во таков контекст беше. Во наставните програми не е застапено климатски промени, туку се застапени како да има некој час поврзан со екологија или да се земе некое да се нешто ново да има во врска со екологија, има и нешто што се вика зелен пакет, и тоа е често спомнуват во тие во основно, но тоа никој го не имавме, јас проведов, значи никој го не имаше, значи не знаевме што е, така да не е дека се што го пишува се применува. И што би понатаму, еве и за да се надобрзам на ова, дефинитивно би требало да поминат професорите, наставниците ни серија обуки за темата. Да им се набрати меморија и се за тоа како да им го пренесат, за како да им го пренесат знаењето. За да не биде само факти, туку и да биде така пренесено, за да им биде интересно, за да сакат да го учат. Тоа дефинитивно мислам дека би требало да биде една од чекорите. А сега кога станува збор, дали предмет или да се воведе да биде дел од различните предмети кои што се природни науки, кои што дури од друг аспект кои што го опфаќаат и ги опфаќаат климатските промени.
Бенефитот, ако би бил само предмет климатски промени, има и бенефит и лоша страна, нормално. Бенефитот би било дека ќе може, нема да може да се избега од тоа и само ќе биде предметот за тоа. А дефинитивно лошата страна што би требало од поново целосно да се обучуваат наставници за да се целосна обука на наставници за специфично за тој предмет, доколку се разнесе на повеќе предмети, дали тој природните науки од општествена страна да се гледа, зашто е битно, тоа има ризик дека нема да се предаде таа наставна единица или таа тема. Така да, ако има контрола врз тоа дали да се врз како има контрола врз тоа дали тие наставни единици ќе се учат, тогаш јас би повеќе да биде опфатена како тема во различните предмети, бидејќи секој професор кој што е биологија, хемија, така натаму, може поубаво да го каже од тој аспект. Така да затоа јас би бил да од различни области би се опфатило. Тоа е моја ставство. Па дајте, би се согласила со тебе, ама ако се борав и моментот дека ако се поведа како задолжителен предмет, па на учениците ќе им се донесе уште еден предмет за оценка, ако го нешто треба да се учи за оценка, знаете колку може да ни стане и сето тоа одбивно. Повели Сара. Јас само би додала дека предходно, пред да ги каже значи, Васил аргументиве, бев убедена дека мора предмет да има. Значи, нема, не може да нема предмет. Како што има религија, не знам дали уште го има, меѓутоа бев како може религија да има, а нешто што стварно ни е потребно како климатски промени и екологија, значи, целата таа тематика да не постои. Меѓутоа да, после сега од кога го слушнав и другото мислење, нели, како би можело тоа биде во однос на распределено на различни гранки, исто како сега на пример размислувам дека може би било и да не речем и подобра идеја, тоа што секој професор знае како да си го воведе тој дел. Така да интересно размислување, интересна дискусија. Да, секако, тоа е една интересна дискусија, што ете, раќа нови прашања и некако не тера уште повеќе да размислуваме кои се последици од тоа климатско затоплување. Полека се приближуваме кон крајот, па еве ќе му дозволам на Станиша да постави уште некоја прашања. Еве како гласови нели на еколошката свест и преку проектот што го има Go Green, преку Yes for Less што направиле доста проекти и истражувања, сигурни сме дека имате едни планови, заложби и акции. Дали ќе може да споделите нешто со цел оние кои што треба да слушнат и оние кои што треба да му го доближиме овој проблем да слушнат, а оние кои што помалку треба или што помалку се заинтересирани, сепак и тие да бидат информирани. Ева? Моите лични заложби, кои што си ги давам себе си и континуирано гледам да се ги исполнам, што повеќе луѓе околу мене да ми го пренесам знаењето кое што го имам, тоа тие минимални информации кои што ги имам јас, и да влијам на луѓето околу мене. Вас има многу интересен пример за тоа како секогаш кога ќе седи со другари и секогаш, како кажува овој пример, секогаш кога седи со другари и ќе станат сите да сидат и го оставаат својот отпад позади нив, он станува им го собира отпадот нивен. На нив им станува неудобно и они мора да се го соберат нивниот отпад. Тоа е многу добар пример, мислам чисто онака колку добар пример за да кажам што сакам јас да направам во иднина, на поголема скала, дефинитивно не се откажувам од борбата за климатските промени. И тоа е на лично ниво, а Go Green моментално има проект за дигитален некоактивизам, кој што се спроведува во неколку општини и неколку градови, каде што младите од различни општини кажуваат јавно што сакаат да бидат од како од нивните општини да бидат позелени, што очекуваат од идните градоначалници кои што ќе бидат. Така да, тоа е исто така интересен проект кој што може да го видите на страната на Go Green.
а за воеднина ќе видиме. Малце е времето непредвидливо, така да не знаеме што ќе ни донесе и во која форма. Е, ако сме ке го грин Васил, ти што ќе ни откреш? Ја би повеќе да кажам за личните салажби во контекст на дефинитивно со тоа што го сподели Ева за ширење на идејата и што сватив колку се битни социјалните мрежи и да се трудам моите социјални мрежи, лични, Инстаграм, Фейсбук, да ги користам за тоа, за да ја споделувам така, за да ги споделувам и луѓето кои што мене мијат, ми го дали знаењето како Богрин, како различни, и нивните работи што ги прават, за да они повеќе се промовираат, за да имаат повеќе луѓе вклучени во идеите, и јас во работите што сум вклучил, и исто така некакви постови, слики кои што мене ми се трогателни, која прв пат ги видам, и тие така добивам поттик да ги споделам, така да гледам и социјалните мрежи да ги користам максимално и да продолжам да ги користам за споделување на некоја идеја, на мојата идеја и на идејата на организациите во кои што сум бил вклучен, како и Гогрин. А моментално сум и колумнист и во заедно и Ева, со Ева во неформалното здружување култура Бета. И пишуваме на теми поврзани со загадување и климатски промени. Така да и тоа го гледам на еден начин како луѓето да се информираат и да слушнат за нешто повеќе во таа насока. А на мој еден личен план многу ми е битно да се стекнам со што повеќе знаење од овие области, затоа и сакам и моето понатамошно образование да го продолжам во таа тема и дали на тоа и од формален или неформален аспект преку посетување обуки, различни семинари, за да можам со повеќе знаење можам повеќе да пренесам. Така да затоа што повеќе знам, тоа сакам да пренесам. Така да тоа би било во кратко и дефинитивно како што кажам нема да престанам, дури би сакал и многу повеќе од тоа што го правам. Така да тоа е како некоја сите работи што сакам да ги сменам, пошто се нели тешки некои работи се сменат, да ги сменам сега со тек на времето. За да можам се повеќе и повеќе да правам, така да тоа би го кажа. Ти посакуваме да успеш во целта. Сара, што ќе ни откриете од кај вас? Јас да откријам дека, добро, прво многу, многу неслични исти размислувања имам и со Ева и со Васил. Стварно, че буквално кога зборувавте двајцата, се викав лели јас. Така да, стварно, значи, од сите можни аспекти се согласувам. На личен план, јас моментално, пошто по занимавање сум архитект и на личен план сакам да градам архитектура и сакам да работам и моментално во Париз, во архитектонско биро кое што се занимава исклучиво со еколошка архитектура, значи бетон не постои тука, постои само дрво, меѓутоа не е било какво дрво и тоа не подразбира сечење на шуми, него се има, значи, како и зашто и така натаму, пошто многу луѓе, кога ќе се спомне дрво, мислат леле, па вие ги сечете шумите, значи, се има регулирано и се има како и зашто. Меѓутоа, сакам на личен план да можам да исцрпам целото знаење на светот што може и сакам да го имплементирам во Македонија. Тоа што живеам во странство и тоа што студиите ги завршив, например, во Италија, значи, тоа не беше во Македонија, односно беше прво до дипломски, а потоа магистерски во Италија, тоа не значи дека јас Македонија не ја сакам, затоа што имам многу луѓе, големи полемики и така натаму. Меѓутоа, јас гледам на лично ниво да исцрпам целото знаење од овој свет, да видам другите држави што прават, да можам еден ден, значи тоа може би нема да е утре, задутре и така натаму, меѓутоа еден ден на некој начин да придонесам на државата која што, од каде што доаѓам. А инаку во оглед на јас и Кате, како што Кате спомна, значи ние сме две ентузијастки кои што започнаа од својата идеја како ние, како индивидуи, можеме нешто да направиме. Без разлика, значи, каде се наоѓаме на планетава, секој може нешто да направи. Меѓутоа го ставивме акцентот на нашиот профил да биде во Македонија, затоа што ние кога живеевме во Македонија, тоа беше значи прилика пред 4-5 години од кога веќе не живееме, меѓутоа кога живеевме ние сметавме дека е скоро невозможно, дека е многу тешко. Меѓутоа сега од кога сме во странство ние сваќаме, ги сваќаме сличностите и недостатоците, значи правиме паралели и сваќаме дека ние стварно, значи нема изговори, сегде каде да си можеш да, значи можеш да направиш промена.
И значи, на заеднички план имаме да допреме до што поголем број на луѓе и, пошто, како што рече Васил, социјални медиуми се се, 21 век сме. Значи, без социјални медиуми не знам како би можело да се стигне до што поголем број на луѓе. И започнуваме од малку по малку, муабет со едни луѓе, со други и така натаму. И целта ни еден ден, не знам, меѓутоа еден ден уба, да стигнеме до некоја, не знам како, немаме точно, значи, дефинира некоја платформа, дали тоа ќе биде веб, дали ќе биде апликација, дали ќе биде може би Инстаграм, така натаму, да можат луѓето кои што не знаат од каде може да започнат, а сакаат нешто малку да променат, значи сакаат со нешто малку така да направат промена, да можат да се обратат на луѓе кои што како нив започнале од нула и направиле некоја мала, но нели понатака станува поголема и поголема промена, и да може на некој начин да се консултираат со нас за што и да треба. И нормално јас и Кате не знаеме се, значи дефинитивно, и целта на нашиот профил е и ние да дознаеме некои работи во муабет со други луѓе, како на некој начин платформа за размена на информации. На еве, например, многу луѓе ни пишуваат, да, сакам да рециклирам, не знам што беше за масло, ние не знаевме тоа дека постои, земавме, расчепкавме, се распрашаваме по луѓе, оп, дознавме, постои рециклирање на масло во Македонија. Тоа значи, јас стварно не го знаев пред 2 години, да речам. Така да, социјални медиуми се. Да, и што и да има, и како медиумска поддршка и радио мови стои зад вас, колку и да сакаме да се вклучиме, сепак вие сте нели вклучните организации кои што би ги спроведувале овие проекти. И се ближиме, мислам дека кон последното прашање, ако сум сигурен, Елена. Па, токму така, полека нели дојдовме до крајот на оваа наша дискусија, која што исто така ќе биде објавена на социјалните мрежи, па уште еднаш ја покажуваме нивната моќ за тоа да шират и да информираат и да бидат еден најголем медиум во светот. Затоа што ете ние сме млади и младите најпрво ќе ги поттикнат своите врсници, а потоа ќе влијат и на постарите. Затоа што и често слушаме дека младите се тие кои што се двигатели на модерното и на она што е подобро за иднината, што ќе придонесе со добро за заедницата, би ве прашала кој е вашиот став, колку тие се вклучени во овој процес на наменување, на заштита на околината и се тоа што ете подразбира екологија. Сара? Микрофонот е мова. Се извинувам. Би сакала да кажам, прво сакам да ви се заблагодарам за целава, значи за целиот муабет. Навистина ми се допаѓа кога можеме да пренесеме што повеќе информации, знаење и нели во краток период. Она што можам да кажам е дека едноставно секој од нас треба да проба да го даде максимумот од себе. Затоа што пак ќе речам, значи, мала промена, меѓутоа, нели, сега да не се повторам истото, меѓутоа, сметам дека треба да почнеме од сега, одма, веднаш. Значи, не е тоа како со диетата, нели, од понеделник ќе започнам, не, значи, од веднаш се започнува. И така, на некој начин, можеме да помогнем. Да. Така е, се согласувам. Ева, па потоа и Васил? Да дадате еден како заклучок на цела оваа дискусија. Благодарам уште еднаш што не викнате да ви бидеме гости. Многу ми е мило и многу ми е мило што имаш можност да ги запознам Сара и Ката. Заклучокот за мене секогаш ќе биде дека и најмалите нешто се важни, бидејќи многу луѓе кои што почнуваат и кои што се големи ентузијасти да направат некоја поголема промена, се тек на времето се обескабруваат, бидејќи се врти во глава тоа дека тоа што го правам е мало и дали е толку мало што не се ни важи. Меѓутоа, на подолгиот план се игра голема улога, дури и најмалото нешто што можете да го направите, така да зарајам право и сега, веднаш, во моментот, одма. Секогаш има начин. Токму така и веднаш се тенистувани од понеделник, повели Васил.
И аз много би се заблагодарил за поканата ми. Беше чест, стана беше интересна дискусия. Супер беше. А како отговор на прашањата за младите и нивната вклученост во обштеството, сам дека тоа во донесувањето на одлуки, кога станува збор, кога зборуваме за донесување на одлуки, сметам дека е многу минимално и не се толку вклучени младите во донесувањето на одлуки. Но се надевам дека со донесувањето на законот за млади, кој што беше претходната година, дека тоа ќе ги и со тоа што ќе нели, според законот треба да има и младински совети, дека така ќе се потикне тоа да младите всушност бидат дел од донесувачите на одлуки, односно да бидат вклучени во тој процес. Дефинитивно и како цел заклучок од цела дискусија, ваквите нешта кои што се прават, кои што ги зборуваме ние сите, оставаат трага, ќе бидат оставени на социјалните медиуми. И секој, како што кажа Сара, кога ќе почне од нула, ќе може ова да го вклучи и да види да почне од некак. Така да, тоа е важно, затоа што ваквите почнување на разговор и седо тоа, со луѓе кои што имаат пасија за тоа и со тоа сакаат да се занимаваат и за тоа ги интересира, може да ги поттикне и они да се вклучат, или пак и исто така, или наслично да не контактираат, за да отпочнат мове тешто, како сакам јас вака да правам, или да се обратат како нас, за да стигне до организацијата. Така да дефинитивно ова што се прави сега е многу, многу важно, затоа што тоа ќе поттикне некој. Јас верувам дека ова што ние го споредаме ќе поттикне некој да уклучи, да види, чекај што прат Google, што прат Jesperless, чекај што прат овие, дај да видиме. Јас сакам да го правам ова, јас сакам да го правам тоа. Така да за тоа се битни ваквите дискусии, така да тоа е мојот заклучок што ви го кажам. Те благодарам што ја спомнаете важноста на нашава дискусија и на сличен ова, затоа што доволно е да се мотивират еден двајца, па тие ќе повлечат уште двајца и сето тоа се проширува. Ви благодарам уште еднаш што ете ни пружавте вака интересен разговор, споделувајќи различни ставови, но сепак исти повели Станиша, одјави се и ти. Ништо, хвала ви многу што присутувавте сите и се надевам дека во наредната прилика ќе има многу повеќе еколошки проекти. И ние. Поздрав и се слушаме во наредна дискусија. Хвала ви многу. Убав ден. Чао.